Dobar den, dragi следачи, посетители на City Mall и добар ден на сите учесници во наградната игра Наргета. Најпрво среќен празник на сите припадници со муслиманска вероисповест Курбан Байрам. Добрата страна на лебот е Аргета, а на летото секако патувањата. Со двете добри страни заедно на ум, ја замисливме и започнавме наградната игра на Аргета на патување со Аргета до Джулиета. Пред да започнеме со извлекување на главните награди, би сакала најпрво да ве запознаам и со некои детали поврзани со наградната игра. Пред да почнеме со извлекувањето, значи наградната игра на Аргета со наслов на патување со Аргета до Джулиета стартуваше на 1 јули на полнок, заврши на 31 август, исто така на полнок, т.е. вчера. До сега реализиравме 8 неделни извлекувања на кои што доделивме вкупно 800 награди. Доделувавме по 100 награди неделно. И тоа, 8 награди по една неделно, кровни куфери модола Чао 430, 72 награди по 9 неделно, куфери, 80 награди по 10 неделно, GBL звучници, 160 награди по 20 неделно, Powerbank мобилен полнач, 200 награди по 25 неделно, маички во пар, машка плюс женска, и 280 награди по 35 неделно несесери. Честитки до сите оние кои што си ги добија овие награди. Денеска сме тука и ги извлекуваме главните награди. 5 патувања во Италија по избор во вредност од 100.000 денари. И главната награда, еден автомобил, Алфа Ромео Джулиета. Како што сте веќе запознаени за учество во оваа наградна игра, се што требаше да направите е да купите 2 паштети Аргета од 95 грама и во SMS порака да го испратите бројот на фискалната сметка и времето на издавање на истата на телефонскиот број 14741. Цената на пораката беше 5,9 денари со вклучен ДДВ. Инако само да споменам дека не следите на живо, во живо на www.argeta.com и на Facebook страната на Аргета. Голем поздрав до сите оние кои што во моментов не следат. Во главното извлекување учествуваат сите пораки испратени од 1 јули на полнок па се до 31 август на полнок кои се недобитни од претходните 8 кола. Нашата 4 члена комисија се грижи за регуларноста на ово извлекување. Денес со нас е представник на Atlantic Trade, госпоѓата Габриела Албановска, представник на приредувачот на наградната игра TDM Комуникации Марија Митева, представник од Digital Media Lab Миодрак Јовановиќ и нотарот Анета Петровска Алексова. Извлекувањето се изведува со помош на софтвер. Со кликање на старт почнуваат да се вртат броевите од базата и потоа со стискање на копчето стоп се исфрла број по случаен избор на софтверот. Во софтверот ја ставаме базата со добиените пораки во периодот од 1 јули до 31 август. Веќе наградените кодови не се вклучени во базата, тоа го знаете. Сето тоа беше проследено од комисијата и е влезено во записникот, а вкупниот број на исправни пораки е 29403. Наградите денес ќе ги извлекуваме една по една, ќе ги исчитуваме телефонските броеви кои се извлечени. Вкупната листа на наградени броеви ќе биде изработена веднаш по извлекувањето и ќе биде поставена на овој сајт на кој го проследувате извлекувањето во рок од 3 дена од извлекувањето. Сите добитници ќе добијат SMS порака со која ќе бидат известени дека се добитници и треба да се јават за да потврдат дека ја чуваат фискалната сметка и да добијат информации каде и како ќе може да се ги подигнат своите награди. Добитникот на главната награда, автомобилот, ќе го контактираме веднаш по неговото извлекување. Ова беше мал вовед во правилата за наградната игра и за наградите. За да не губиме повеќе време, може да започнеме со извлекување на главните награди од наградната игра на патување со Аргета до Джулиета. Уште еднаш ќе споменам, 5 патувања во Италија по избор во вредност од 100.000 денари и еден автомобил Алфа Ромео Джулиета. Ги извлекуваме патувањата, но претходно малку за патувањата.
Патување во Италија е по избор на добитникот. За реализација на ова патување, доделуваме ваучер, како што веќе споменав, од 100.000 денари. Ви даваме само неколку идеи каде се може да патувате во Италија и да го искористите ваучерот. Градот на романтиката е една од дестинациите каде може да ве одведе ова наградно патување. Земјата за која во бескрај може да се набројува, што се ја прави посакувана цел за патување. Во игра за патувањето по избор се уште и градот на каналите, Венеција, градот на модата, на културата и на фудбалот, Милано и секако вечниот град Рим, заедно со неговиот свет дел Ватикан и секако Фиренца. Тоскана е тука и кривата кула во Пиза и да не набројуваме уште многу, многу прекрасни места, кои би можеле да ги посетите и да го искористите овој ваучер од 100.000 денари. И мислам дека е време да започнеме со добитниците. Извлекуваме 5 добитници, ги извлекуваме еден по еден. Јас ги читам телефонските броеви. Значи, следиме внимателно. Започнуваме со старт. Може, нели? 075 234 546 е првиот добитник кој патува во Италија. 072 222 789 е вториот добитник на патување во Италија. Честитки. 071 826 091 третиот добитник. Четвртиот добитник 078 440 936 и петиот среќен добитник на патување во Италија е со телефонскиот број 075 335 572. Честитки до сите оние кои што си освоија патување во награда, го бирате оној град кој што сакате да патувате и имате вредносен ваучер од 100.000 денари. Продолжуваме со извлекувањето на главната награда, автомобилот Алфа Ромео Джулиета. Таа е силна, таа е модерна, таа е задоволна, таа е фенси. Еве погледнете колку е прекрасна. Почитувани следачи, таа е Джулиета. Италијански автомобил кој името го позајмува од љубовната драма на Шекспир, што се одвива во Верона. Джулиета е дизајнирана со 5 звездички, Euro NCAP сигурносен рейтинг и е најбезбедниот компактен автомобил досега. Джулиета е именувана како најдобар автомобил во категоријата мали семејни од Euro NCAP. Мислам дека може да започнеме со излекувањето на главната награда. Ете го добитникот со телефонскиот број 071 267 747 е главниот добитник на оваа прекрасна Джулиета. Ќе пробаме да го контактираме. Да видиме дали е се во ред, дали ја чува фискалната сметка. Значи, мора се да биде нели задоволено по сите оние стандарди на оваа наградна игра, да се чува фискалната сметка. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си добија патување во Италија. Ке споменам дека може да си го одбирате градот кој сакате да го видите или не сте го виделе досега и при тоа добивате вредносен ваучер од 100.000 денари. А и оној која добива ова прекрасна Джулиета може да си направи едно убаво патување во Италија секако. Го имаме главниот добитник да слушнеме кој ни е на линија. Добар ден. Јован, честитки. Добивте една... уште еднаш ве молам името? Милан, се извинувам. Милан, го имаме добитник на главната награда Джулиета. Дали сте возбудени?
Така, кажете ми, колку SMS пораки испративте, колку паштети изедовте? Битно испративте премногу, добро. Така, честитки за вас, се надевам дека ќе се запознаеме и во живо и може да си направите едно прекрасно патување во Италија со оваа прекрасна Джулијета. Поздрав до вас, честитки уште еднаш. Милан е човекот кој што ја добива главната награда, прекрасната Джулијета. Милан ја има и фискалната сметка и се е во ред. Од Скопје. Значи, Милан е од Скопје. Честитки уште еднаш. И мислам дека може да завршиме, така? Се е во ред. Да споменаме дека ќе извлечеме и неколку резервни добитници. Доколку некој од предходните што ги извлековме немаат фискална сметка, така да не може да си добијат награда. Според процедурата, секој мора да си ја чува својата фискална сметка. Да, можеме да завршиме. Драги гледачи, извлекувањето е завршено. Им честитаме на сите добитници. Нашата комисија ќе ги провери уште еднаш добитните броеви, а целосната листа на добитници ќе може да ја погледнете на нашиот сајт најдоцна за 3 дена. Останете во добро здравје и уживајте во различните вкусови на Аргета. До следно дружење, ве поздравувам во свое име и во името на Аргета, добрата страна на левот. Поздрав!